Кревајќи ги високо фотографиите на своите чеда, вчера вечер семејствата на настраданите во Кочани ја прекинаа забавата на градскиот плоштад во градот, пред планираниот концерт по повод патрониот празник Петровден. В.д. градоначалникот Венко Крстески ја откажа музичката програма што беше дел од одбележувањето на Петровден. Одлуката доаѓа по силните реакции од јавноста, особено од родителите на настраданите млади, кои ја доживеа најголемата болка. Во објавата на социјалните мрежи Крстески напиша: Откажувањето на музичкиот дел од денешниот и утрешниот настан не требаше да се случи, не затоа што не ја почитуваме тагата, туку затоа што нашата обврска е да се грижиме за сите, да го вратиме нормалното секојдневие и да покажеме дека заедништвото се гради со храброст и заедничка работа, а не со запирање на животот. Оваа одлука, иако донесена со добри намери и по консултации, истата ја преиспитувам, водејќи се од вашите емоции и потребата да се движиме напред, соопшти Крстески. Вечерта пред планираниот концерт, на местото каде што требаше да се одржи настанот, семејствата и пријателите на загинатите млади запалија свеќи во знак на сеќавање. Тоа беше силен чин кој зборуваше повеќе од секоја музика. Инаку денеска семејствата на настраданите од пожарот во Пулс по 14-ти пат ќе маршираат за нивните ангели. Маршот и денеска ќе започне во 18 часот и 5 минути од градскиот парк во Кочани, преку трговскиот центар, општинската зграда до полицијата, завршувајќи пред судот и јавното обвинителство.